Во кочанската населба Драчевик, како ламела 2 до веќе постојната, почна изградбата на новата социјална зграда. Зградата ќе се гради на површина од 1620 метри квадратни, а вредноста на објектот е близу 60 милиони денари. Зградата ќе биде со вкупно 43 стамбени единици. Согласно програмата, тие имаат површина помеѓу 35 и 45 метри квадратни секоја поединечно, и рокот за изведба на овој стамбен објект е 24 месеци. На територијата на осум општини колку што покрива Кочанското стамбено претпријатие, ова е четврта социјална зграда. Досега реализиравме еден во Кочани со 29 стамбени единици, во Македонска Каменица исто 29 стамбени единици и во Берово со 51 стамбена единица. Веќе е изготвена техничка документација, проекти за изградба на вакви два објекти, тоа еден во Пехчево и во Виница. За во иднина планирани се повеќе објекти за сместување на социјално загрозените семејства, но на поинаков начин. Во фаза на изготвување на проектна документација сме за еден нов проект, не на колективно станување, туку за индивидуално, односно да се градат типски куќи, кои што ќе бидат сместувани семејства и се планира такви да има во Кочани, во Виница и во Пехчево. Инаку во Кочани ова е втора зграда наменета за семејства во социјален ризик. Пред 5 години беше изградена првата, која е дом на 29 кочански семејства.